On nije sredstva koje što ги имавме со буџет одредено. Самото тендерирање ги надмина границите и затоа мораше да објавиме нов тендер, кој што се надевам во границите на средствата и можностите да може потенцијален изведувач да успешно да го добие тендерот. Колку што имам информација, најниската постигната цена била 6 милиони и околу 200 и 300, а општината имаше буџет од 5 милиони денари.